Километарски колони за влез и излез во државата на граничниот премин Богородица. Нервозни возачи реагираат на новите правила што ги наметна владата. Велат дека требало подобро да се организираат и пријавувањето да е онлајн, како за влез во Грција, а не да се пополнуваат изјави на самата граница. Vidite kako je gužva, do 3 sata čekamo sad. Погледнете каква гужва, чекам 3 часа. Да го поделат тој образец, па да тргне побрзо. На оваа горештина има и деца и сѐ. Ja znam, ali se to obavesti ranije. Знам, но тоа требало порано да се извести преку интернет. Образецот кој треба да се пополни, да се пополни и да се дојде тука. Сите документи ги имам. Вакциниран, зелен картон, пасош. Чекам 3 часа овде. На 35 степени. Тоа нема смисла што го направија. Na 35 stepeni. За дел од патниците новите мерки се изненадување, велат не биле запознаени. Најголеми реакции има на терминалите за излез од државата. Патниците реагираат дека чекаат залудно со часови, бидејќи истите контроли и протоколи ги имаат и за влез во Грција. Од граничната полиција велат дека работат со полн капацитет, но сепак чекањето на границите е долго. До 4 часа за влез во државата и до 2 за излез. Треба да има сертификат за имунизација. Две дози примени вакцини. Под број 2, да имат негативен ПЦР тест, не постар од 72 часа, или пак брз тест, не постар од 48 часа, или медицинска потврда од времето на прележаност до времето од последниот ден, од првиот ден на оздравување до сега кога се на граница, да нема поминато 45 дена. Не постара, значи, од 45 дена. Ова важи за сите граѓани, и за страните, и за домашните граѓани. За влез во соседните земји засега со Грција остануваат истите правила, а од 6 септември такви се правилата и за влез во Албанија. За влез во Косово потребно е да се приложи сертификат за вакцинација со една или со две дози вакцина, негативен ПЦР тест не постар од 72 часа или серолошки тест не постар од 30 дена. Доколку патникот не поседува таков документ, треба да потпише изјава за еднонеделна изолација. Другата опција е да ја напуштат земјата во рок од 3 часа. Единствено за влез во Србија засега не се потребни никакви документи за македонски државјани.